Во рамките на одбележувањето на месецот на книгата, во организација на Обштината Кочани, во Националната установа Центар за култура Бели Мугри, беше промовиран најновиот роман за деца под наслов «Јамболија што лае», од познатиот писател за деца Киро Донев. За своето најново дело Донев истакнува. Целта да ја напишам оваа книга «Јамболија што лае» е тоа што знам дека децата, како и возрастница се разбира, и сакаат домашните меленичиња по викемино, а поготово што станува збор за најстарото пријателство на светот, тоа е меѓу кучето и човекот. Тоа е една интересна приказна, хумористична приказна, кај што станува збор за една баба и еден дедо, се од нивното внуче кое доаѓа на гости, и тука се дружат, другаруваат со кучињата, со мачињата, одат на риболов. Станува збор значи за судбината на домашните меленични кучињата, мачките. Целта е дека нема кучиња скитници, нема мачиња скитници, туку има животни кои што се отфрлени од тоа. Меѓутоа дека тие сепак остануваат најверните пријатели на човекот, заради тоа што кучето е единствено животно што го разбира јазикот на човекот. На кој јазик да му се обратите, тоа знае да ве послуша. И целта ми е да кажам дека ако и кучето научи да зборува како ние луѓето, ако почнеме да се разбираме, дека ќе го изгубиме и него како пријател, бидејќи знаете што се случува меѓу пријателите, нас меѓу луѓето, не за нешто ќе се скараме. Кога јас како сум бил дете што сум сакал да читам, таква книга напишав за нив. Инаку на промоцијата на романот од Киро Донев присуствува голем број на ученици и возрастни граѓани. Пред присутните за определбата да се печати делото на Донев зборуваше Нове Цветановски, директор на издавачката куќа Македоника Литера, а романот пред присутните го промовира Горјан Петрески, писател за деца кој истакна. Кога пишува Киро Донев, мислата со леснина му тече, а со неа на еден неизнасилен начин и хуморот. Во своите дела тој е сликар на своето време, но не во црно-бела техника, туку исклучиво во колор, за да го наслика животот во сите негови димензии, а приоритет му дава на младиот човек, детето, со сите придружни елементи на доблести и недостатоци, но секогаш во негова заштита со приот кој го посакуваат читателите. Од тука и популярноста на неговите дела кај нив. Тој е мајстор на ситуацијата, на живите слики кои се редат една по друга, вдахновен, хуморист. Книгите му се полни со шеги од секојдневието на детето. Книги кои немаат намера да те засмеат, ами тоа го прават на еден чудесно убав и ненаметлив начин. Хумор кој доаѓа самиот по себе, од авторскиот вруток, неизнасилено и спонтано. А ни една смеја не е поубава од онаа која не се обидува со сила да те скокотка, а сепак ти создава ведрина и весело чувство. Книгата «Јамболија што лае» како проект на издавачката куќа Македоника Литера финансиски е поддржан од Министерството за култура на Република Македонија.